После актуелните случувања во Националната установа Центар за култура Ацо Шопов Штип, денеска директорот Горан Трајков, кој од предвадена е со кривична пријава, конечно се појави во јавноста и одржа прес конференција, на која истакна дека се работи за личен вкус за тоа кој каква музика ќе слуша и не сакаше да ја коментира веќе поднесената кривична против него. Од она што се случи во пред два дена со изјавата на градоначалникот пред јавното обранителство, јас не би сакал да коментирам да влегувам во овој дел на дискусијата, зошто? За тоа за то, за то, што верувам во работата на институциите и не сакам да се вклучувам во предвидување на некакви си проблеми и состојби што ќе се случи во еднина. Во однос на коментарите во јавноста по објавените фотографии за пренамена на салата за концерти, за кои картите се веќе пуштени во продажба и во кои според понудата ќе се служи и алкохол, Директорот на Штипскиот центар за култура не одговори конкретно на нашите прашања каде ќе бидат поставени масите, туку одговорноста ја префарли на продуцентите, при тоа велејки дека доколку настане евентуална штета при преадаптација на салата, тогаш продуцентите ќе ги сносат последиците, со што индиректно потврди и дека сепак ќе има некаква пренамена. Се што ќе биде потребно за, за да се одржи квалитетен настан, продукцијски, сцените се кај нас сите на располагање, почнувајќи од Фоето, галеријата, малата сала, големата сала и се што ќе продуцентите побарат при организација на нови концерт, значи ќе биде ставено на располагање, но со цел да не се направи некаква штета и да се случи нешто што не би сакал ни јас како директор да биде а, да се случи некаква штета, да се ако се случи некаква штета, секој од организаторите ќе се надомисти оваа штета. Ова прашање се отвори откако во јавноста се пласираа информации дека српскиот пејач Саша Ковачевиќ ќе забавува штипската публика во објект кој што би требало да нуди култура и да организира културни манифестации, наместо концерти како во диско со неколку српски уметници. А поборните реакции во јавноста пред два дена градоначалникот на Штип Иван Јорданов поднесе и кривична пријава против директорот на оваа установа, бидејќи според Јорданов Директорот Трајков создал не култура токму во институцијата во која треба да се промовира македонската култура. Инаку, неделава Телевизија 24 го контактираше и надлежниот инспекторат за култура, откаде известија дека нашите прашања ќе бидат препратени на запознавање и надлежност, а со цел да се утврди фактичката состојба по најавениот музички концерт, ќе ни биде одговорено во писмена форма, што до објавување на овој прилог не се случи.